Советите на општините најверојатно ќе имаат уште по една седница во месец април. Толкувањата се дека мандатите на советниците се до април-мај, а датумите зависат од тоа кога им се дадени решенијата, односно е формиран советот. Претседателот на Советот на општина Штип Владко Миташев на прашањето на медиумите дали ова им е последна или претпоследна седница, им одговори на самиот почеток на 52-та седница. Јас имам лични сознанија дека нас не ни е последна, бидејќи со изборниот законик е регулирано дека мандатот наш ќе трае во мај. До мај. Претпоставувам дека сигурно во април ќе имаме седница. Тоа е во однос на она што можам да го изјавам од името на Советот. Според толкувањата кои ги имаат добиено градоначалниците, нивните мандати, односно потписи, ќе важат до втората половина на април, во зависност од тоа кога претходните градоначалници им ја предале функцијата. За сега нема пролонгирање на локалните избори, бидејќи Собранието на Република Македонија ја нема донесено оваа одлука. Доколку политичките партии не се договорат за нова влада, мандатари и претседател на Собранието на Република Македонија, во тој случај градоначалниците мора да назначат општински секретари, кои ќе раководат со општините, односно ќе ставаат потписи за платите на општинската администрација и ќе ги решаваат тековните проблеми.